Не сакаме кираджија, туку собственик за фени, порачаа вработените од Кавадаречкиот комбинат. Од синдикатот велат дека се противат фабриката да се даде под закуп кога има заинтересирани инвеститори кои нудат план за реорганизација и плаќање на долговите. За дневниот став стоели и дел од доверителите, но и транспортерите кои работат за фени. Нема да дозволиме да влезе закупец кој нема да инвестира и нема да плати ништо за фабриката, да плати закупнина и во секој момент да може да ја напушти фабриката, бидејќи нема вложено ниту едно евро во неа, а ќе плати само закупнина. Со давањето под закуп не е познати ни на тие работниците, со оглед на тоа што закупецот не е собственик на фабриката. Со закупот само се сака да се избркаат заинтересираните инвеститори, за да може некој да ја зема без пари. Нема да дозволиме за 100.000 евро месечно да се заработуваат 1,5 милиони евра месечно со моменталната цена на никалот. Со давањето на фабриката под закуп ќе се одложи плаќањето на долговите на доверителите за време за кое никој не знае колку би било. Од синдикатот тврдат дека според законот за стечај, одборот на доверители нема овластување да ја дава фабриката под закуп. Тие го спорат и правото на глас во одборот на банките, бидејќи сметаат дека како обезбедени, односно разлачни доверители, го прекршиле членот 48 од законот за стечај, во кој пишува. Разлачните доверители кои во пријавата за побарување или пред одржувањето на првото извештајно рочиште се изјасниле дека ќе пристапат кон реализација на утврденото заложно право надвор од стечајната постапка, им престанува правото на глас на првото извештајно собрание на доверители, како и на другите собранија кои се одржуваат во текот на стечајната постапка. Минатата недела вице-премиерот Кочо Анѓушев најави дека во февруари фени ќе почне со производство и дека една компанија веќе го уплатила бараниот депозит. Според официјалните информации, досега депозитот 3 милиони евра уплати само швајцарскиот FOS Asset Management при подпишување на меморандум за разбирање со банките. Дали овие пари ќе им се сметаат и како депозит кој беше услов во огласот за најем на фени, ќе се знае за десетина дена кога во Велешкиот суд треба да се одржи стечено рочиште.